Настанот Меѓународни денови на модата започна од вчера, значи со отварањето на изложбата на студентите од Технолошко-техничкиот факултет во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев од Штип. И денес продолжува истиот настан тука со претставување на колекциите на сите гости, учесници во оваа меѓународна манифестација. Целта на оваа манифестација е, пред се, како секоја година, ние да организираме една завршна изложба или претставување на нашите модели, на сите креации кои ги работиме преку целата година, на наставната програма на Технолошко-техничкиот факултет. И оваа година ни е особена чест заради тоа што имаме гости од Бугарија, со кои ние пред два месеци склучивме договор за соработка преку Струмичкото текстилно училиште Ѓорче Петров. И чест ми е огромно што нашите студенти, значи, ќе имаат уште поголеми можности да можат да се претставуваат не само во Штип, не само во Македонија, туку еве во октомври веќе е закажана и друга модна ревија која ние ќе бидеме на гости на универзитетот во Југозападниот универзитет во Благоевград, Неофит Рилски, на секцијата, односно на насоката мода. Целта на оваа манифестација е исто така да можеме да ги вклучиме уште повеќе училишта средни, значи повеќе универзитети. Градот Штип го има својот синоним дека е град на модата од пред многу години, значи не од денес. Градот Штип е познат уште кога беа фабриките Астибо, значи имаше модни креатори кои денес, значи, нивните деца, нивните внуци можат да, тие се толку талентирани деца, значи ние имаме во нашиот град толку талентирани деца што овој настан е како нивна круна и се надевам дека ќе можеме да им ги овозможиме овие манифестации ние како факултет и како универзитет. Огромна благодарност сакам да кажам и до Општина Штип за огромната поддршка, заради тоа што втора година поред ние имаме поддршката од Општината, Универзитетот Гоце Делчев, хотелот Ваго, кој исто така ја поддржува нашата манифестација во секој поглед. И сакам да се заблагодарам на сите учесници што денес се тука присутни. Се надевам дека нашите студенти преку овие настани ќе имаат можност да конкурираат и на другите универзитети од другите држави, исто така и наставниот кадар кој се бави со оваа област, значи да може да ги продолжи своите искуства и да имаме можности сите да се претставуваме и надвор од Македонија. И оваа вечер ќе имаме три колекции, значи ќе бидат представени од децата од Центарот за лично и креативно, за личен и креативен развој од Центарот во Благоевград под менторство на Марија Онтева од моден дизајн од Универзитетот Неофит Рилски, децата од Средното текстилно училиште од Струмица, нашите студенти и со тоа претходната година имавме други учесници, секоја година ќе се трудиме колку што можеме, зависно од финансиите што ги добиваме. И сепак е ова огромен успех за Технолошко-техничкиот факултет, бидејќи заедно со Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев од Штип, овој настан е исто така заеднички од минатата година, и минатата година колешката наша работеше таму со студентите и се надевам дека ќе имаме и со други институции уште поголеми, нели, предизвици за да работиме и ние со нашите студенти.